сега ќе го пуштам да оди на кај мене. И тој доаѓа, ама не застанува, туку пробува да помине. Сега ќе го пуштам на кај вас, не се уви. Значи знае дека има нешто пред него и гледате колку е примателен. Еве сега ќе појде на кај мене и пошто знае дека сум тука, гледајте како ме се обиколува и оди околу. Така? Роботи насекаде околу нас, дури и во училиште. Порано ова беше сцена од научно-фантастичните филмови, но денес е реалност. Токму затоа е потребно кај децата да се развива љубовта кон науката. Децата се раѓаат како научници. Тие од најмали нозе експериментираат да видат што ќе се случи, ако се качат на оваа скала, ако одат на ова место, и мислам дека училиштето во еден момент треба да им дозволи така да се однесуваат. Знам дека тоа не може да биде постојано како дел од наставата, меѓутоа во денот барем 1 час за експериментирање. И на тој начин нема потреба да го развиваме тоа кај децата. Тоа е природно, тие само треба да продолжат. Ова е пораката од тимот на наука за деца кои одржуваат работилници низ македонските училишта надвор од Скопје, трудејќи се да ги мотивираат децата да ја засакаат науката. Ние годинава започнавме еден караван кој што би требало да се одржува постојано. Ова е во соработка со компанијата Джонсон Мети и за сега имаме посетено 3 училишта, планот е да посетиме стотици, меѓутоа за сега чекаме покани од оние кои што сакаат да им дојдеме на гости. Убаво е да се заживеат овие рурални средини и мислам дека тука има огромен потенцијал меѓу децата, а и меѓу наставниците, така што се радуваме на идна соработка. Како започна приказната наречена наука за деца? Ние по игра на случајот во пандемијата завршивме во Македонија. Јас имав некои 3 месеци пауза во факултетот во Монтреал и дојдовме тука да започнеме нешто ново. Создадовме околу 100 видеа за наука за деца и потоа решивме да направиме и фондација која што ќе продолжи со овие активности. 5 години бевме без простор, само со работилници низ училиштата, а од оваа година имаме и многу убав простор во Скопје на Илинденска 41, каде што може да дојдат сите деца што се заинтересирани за наука. Што точно се трудите да направите преку вашите активности? Сакаме да развиеме критичка мисла и критичко размислување меѓу најмладите. Мислиме дека децата учат на школа без многу искуства hands-on и исто така мислиме дека не поставуваат доволно прашања. За науката е потребно да се биде љубопитен и потребно е да се каже не знам. За потоа да направиш експеримент и да дознаеш кој е одговорот на прашањето што не си го знае. Тоа го нема доволно во Македонија и мислиме дека со оваа иницијатива ќе поттикнеме што повеќе деца да ја засакаат науката. Науката не е само во книгите, таа е насекаде околу нас. Останете љубопитни и продолжете да истражувате, зашто светот е препон со прашања кои чекаат одговори.